И поздрав, екипа, и добродојдовте у мојот роденденски влог. Сега дојдовме во аеродром кај студиото и веќе седнав со мојата екипица у кафанче да го почнеме денот. Немам доручкувано, а више е 12:30. Денеска имам и доста врски, меѓутоа нема се тоа сам да го правам нормално. Може сите да ве ставам у влог? Смеам да кажам два збора? Е, сега, гле, јас сум денеска облечен во боите на Македонија. Значи, носам ова црвено со жолта патика. Да, да, да. Мора патриотски, среќен роден, господине Јордановски, да си жив и здрав. Среќен роден ден, да си успешен. Повише од сега што си. Да си знаеш. Директорот. Директоре, ќе ми честиташ роден ден? Или не те ставам у влог, пример? Не, бе, ќе го заматиме директорот. Не го заматувам, многу едитирањето. Ама ќе ми честиташ сега за влог? Да си жив и здрав, голем да растеш, леле, си убав, паметен. Сега го сум убав. Сите петки. Сите петки. И сите тетки. Е, ова е човекот, кажи пак. Сите петки и сите тетки. О, кој ни дојде? Среќен роден ден. Чекај бе, како застани, влогче, да. Роденденски? Да. Да се бушнеме за пока. Здрав, жив да си. Уште 24, путопе. Ова побрзо, нели? Да. И ви го попе се отвори, да видам? Да, да, обавезно. Во твојот омилен бренд, удобно. Да, да, леле, леле, не знае дека ти е роден ден. Да клизне, да клизне. Па, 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 малку дрско и безобразно. Да, дали е добар бројот, не знам, чекај само да видам шо број. Он не ни знае шо број ми купил, тоа е најако. М. Таман, таман. Таман сум нешто збориш. Сега се набилдам за лето. М е горе, а за гаќи е XXL. Може му е голем глезот, затоа. Еве како јадат инфлуенсери ребро со Ама со како да го јадам, е, со раце. Ама како со раце се јаде ребро, брат. Со раце ќе си го свиркаш ко клавирче, ко ова. Као си усна хармоника. Ајде, брат. Вака. Така, и сега ова си свириш на тоа, брат. Океј, е така. Така се јаде ребро, брат. Што бе, селјак со стил? Јас сум дечко со стил. Не, ти си со стил и треба да Или кажи му, ау, Марио, ти ли си? Кажи му. Ау, Марио, ти ли си? Не бе така, ау. Ау, ау! Марио, ти ли си, Марио? Запознај се. Поштовање. Поштовање, Марио. Поштовање. Кој е Марио? Јас сум Рамазан Кремче. Рамазан Кримовиќ, што снима со Поповиќ. А, брат. Највише флекс. Тоа е веќе, да. Е, ја га лижам, он се топи, види. Кој е Марио, го знаеш? Добро учи. Добро се научи да лижеш. Што прави реклами, да. За кој прави реклами? Е, доста немам За државата. Па добро, не е далеко од вистината. За што? За државата. Реално. Тука сме со господинот Бленди, што беше во моето видео брза биографија, кој не го гледа, нека го уклучи на мојот канал. Еден поклон за мистер Симпатичниот. Денеска му е роден ден. Е, така. Денеска му е роден ден, да му го разубавиме денот. Има добар стил. И што ќе добие сега? Сега ќе видите. Може вака право да гледате? Е, вака. Сакам и брадата. Све комплет, со брадичка, симпатичен нос. И фејдо да се гледа. Баш. Мистер Симпатичен број еден. Happy birthday. Фејдо да се гледа, фејдо сега. Да. Е, фејдо да, ама фејд нямам одамна. Како е шишан се? И како вака вие знаете го направите? Ова го работам од 95-та веќе. Бре. 30 години го работам, нема место кај што не сме работеле низ Европа. Каде вечерва за роден ден правите некоја журка, нешто забава со друштво? Лабави сме, лабави сме. Да, така, браво. Браво. Убаво да си поминете. Браво, браво. Изволте. Ти посакувам се најубаво во животот, многу среќа. Како е, брат мој? И успешна кариера да имаш. Да, министер Симпатичен. Со еден убав рам од Скопје, за спомен ќе ти носи среќа. Дамјан, имаш два профила, едно за тебе и едно за твојата сакана личност во животот. Да, го. Чекај, имам црн кафе, а од моите поддржувачи, така. Вау, вау. Реално. Тоа сте поголем господин. Thank you so much, благодарам многу. Имајте убав ден. Ете, вие поклон на мене, ја поклон на вас. Кој ден е денес? Ако не знаете, добивате награда и да знаете, пак добивате награда. Добро, што е 12 мај? Еј, еј, види го. Што направи? Кажа. Држи се или не. Роден ден, роден ден. Роден ден. Браво! Твој. Ајде сега, давај награда, давај награда. Награда. Ајде. Дај кај ме. Со врски, без врски. Ај компанија, ај компанија. Ај компанија. Може? Ајде, не, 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 па не вака на пиона. Ајде. Еве, црвен таман. Повели, да ги броиш парите, пошто ги имаш најмногу. Да, и сега дека ти дава новчаникот, так цело време ќе ти биде пун новчаникот, да знаеш. И субскрајб да ставиш. И субскрајб на Јордановски обавезно. Пратете ме, Рамазан Кремче. А, дали знаете кој е дан данас? Данас? Шта е данас? Да, у Македонија. А, у Македонија? Да. Не. Па не у Македонија, у свету. Да, у свету. Кој е дан данас? Шта е данас? 12 мај. Шта е 12 мај? Нешто се гледа. Не, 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 не. Р буква, Р, Р, Р. Р, Ро. Ро. Р, О. Џ. Роѓендан. Да. Браво! Коме е роѓен сад? Теби. Не. Нему. Не, не. Респект. Па где ти е поклон? А поклон? Немам. Па добро, јас ќе ти дам. Е, па, ајде сега. Онда Миче му да ти даде. Ајде, јас ќе дадам. Еве, може е новчаник. Ево. За тебе. За тебе новчаник. Може. Ево, ево, изволи. Јер имаш полно пара да мало да имаш где да ги ставиш. Да имаш где да ставиш пара. А за њу, она не е погодила, за њу немам новчаник. Среќен роѓендан. Ево ти. Чао. Хвала. Хвала пуно. Чао. Фул гас сме облечени. Кај си? Чекај, ај, колку кошта твојот аутфит? А? Колку кошта твојот аутфит? Колку кошта? 300 евра мајцата. Добро. А панталоните, гаки немам, така сум корумпиран како тој во TikTok. Ај, види спот кој да снима. Вр, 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 вр. Колку чини твојот аутфит, очекувам. Да. Треба тоа Марио да го прави. Така да, екипа, сега идеме едно кафе да пиеме. Реално Марио части. Марио части. Поклон ми купи за роденден. Ќе ти купам. Што ќе купиш? Па поевтино е кафе, бре. Купам, не кажам што ќе купам. Поевтино е кафе, браво. Не е за јавност. Значи, што ќе ме частиш за роденден? Марио, академски граѓани вакви муабети не му далекуваат. Он снима. Не ми се случајно ова. Кој? Тоа го стави. Ќе го ставам. Какво, бре, дали си нормален? Ај, дај 500. Што ќе частиш за нешто? Јас знам. Завршив со нарачување, џабе уклучи да ме снимаш. На кумановски кажуваш. Продужено еспресо у голему шолју, болка за со рис и Кока-кола зеро. И карамелче од страна да си мацка. И флакча. Јас го гледав ме тета на едно 300 метри, еве, чекај. Држи да види како ќе ме гушне. Тн, тн. Тн, тн. Happy birthday, dear. Поклон? А него да го гушнеш? А мене не ме гушкаш. Што тебе да те гушнам, дај. Како ти тета? Еве. Ајде да камерата нешто да ви кажам. Сака да не баци, може. Абе, кажи ми. Она која е, знаеш? Знаеш колку години полнам? Колку години има, она што? Сега ми кажа бомба пред 2 секунди. Знаеш што? Колку години има тета? Да. Джи, джи. Погоди. Реално. Погоди за шест бројки. Колку има тета? 29. Погоди за шест бројки. 10 бројки, брат, стави ми после. И екипа, само што се најадовме со Попе у Кале Шанге, значи идете во обавезно сите да пробате. Ја дојдов до студио да земам камери и ташничката на Марио што му ја ветив на лајв. Идете кај мене на каналот и погледнете во лајв секцијата, таму имав, правевме лајв со Марио и он побара ташничка од Такт и одма Такт рекоа дека ќе му ја дадеме истата како мојата бараше. Ништо, се јавувам кога ќе се најдам со Марио. И вечер, тоест 6 сат е сега, у 8 ми реков да на гостите доаѓаат, ја не знам дали ќе стигнам у 8 сат. Класика инфлуенсерска да каснеш негде. Ја понекогаш се осеќам ко 50 евра. Половично добра, таа стотка не е цела. Кај го има ова за мојот роденден, јас се утепав во поклон давање, мене уште поклон не ми дада. Еве го овој. Чекај, чекај. Морам да го уснимам прво, па ќе се гушнеме. Еве ти поклон, дека ми е роденден. Повели. Честитам роденден, бе. Чекај вака сега да се видиме. Здрав, среќен и YouTube тата е оваа година. Ау, дабл. Драма, драма, soon. Дабл бил чат за Даниел. Еј, запеј ми happy birthday за роденден. Ајде, да. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Президент на YouTube сцена, сакаш да кажеш? Не, него ја изиграм Мерлин Монро. Кај го има ова? Че за мој роденден ја доаѓам кај него у студио да му ги местам камерите и него го нема. Касно. Ај, објасни ми. Влогот да ми тече. Влогот да си го пуштам да ми тече. Леле, и ова е мука, жи ми се. Абе, ти со зум ги лупаш, Мацови? А? Зум ги лупаш за кухни каде? Ништо, ајде да не го тупиме, да завршам побрзо работа, што ќе касна на мојот роденден. Значи ти не ми доаѓаш, а? За Џамбазов ли ме продаде? Простено е, простено, простено. Работа си е работа. Да, да. Па и ме, ја денеска цел ден работам. И да сум касиер у маркет. Абе, па ја ако дојдам, вака ќе ми донесеш толку поклони? Ти прво викни ме. Само што му ги намести сите камери на Марио, јас си идам, каснам фактички. Им реков на луѓето кои сака, знаеш. Не го славам, славам роденденот, зашто јас сум као војаж, никад не сум славил роденден. Ама ги викнав као да се видиме, као најрандом, најлабаво. Конечно, наместивме. Сега луѓето овдека што ми дојдоа прво не сака да се снимат, така? Кој сака да се снима? Некој сака? Па не да лаеш бе, да кажеш. Никој не ќе се снима, добро, главно ќе ги заматиме фаците. Овдека ќе бираме на овој конопој, уште немаме снимено рилче, таму е тој конопојот. Овде е највиралното кај што се луѓево, само вака у нозе ќе ги снимиме. Овде вака е највиралното рилче што се сними. Ау, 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 ау. А углавном ги чекаме и другите да дојдат, така да кој сака да се снима ќе го снимаме, кој не сака вака ќе ги криеме. И многу јак поклон ми купија, мора да кажам, ми купија кафемат, ама не ми се свиѓа идејата зашто едниот од овие што ми го купија кафематот, знам дека секој ден ќе ми бара да доаѓа на кафе. Е, тоа е проблемот. Првиот гостин што сака да се снима бомбастик, нормално. Прв гостин. Мислам, овие Среќен нека ти е роденденот. Не, не, фала ти, јас сум среќен што ти имам тебе, уствари. Среќен сум ко среќен роденден. Е, точно така, зашто Бомба ми е пред се брат. Така? Поздрав, екипо. Снима се. Снима, снима, снима. Видам го сега микрофонот, другар, правиме кратко. А, вака, добро. Што ќе ми посакаш ти, попе, за роденден? Ајде, у камера вака гледај. Што би ти посакал? Да. Да ти е малце поголем, поголема желбата за успех. Аха, благодарам. Се разбира. Максим, види ти успех. Јас толку сум. Толку добре, на брзинка сите да испукам, ајде. Да се види дека VIP фаци ми дошле на роденден, знаеш. Да се знае. Јас што може да ти посакам? Кажи. Ај, морам ли? Мораш. Морам. Мораш. Значи се најубаво. Значи да си има највише парички, највише женички, највише колички. Субскрајберчички. Да. Да го поминам побој за следна година. Дај Боже. Дај Боже. Не знам што да кажам, и од оваа страна. Кој у екипа си? Што, не се снимаш више, готово? Ај, Урбан. Девојчето не му дава више. Што ќе ми посакаш за роденден? Не можам да ти кажам на камера. Не, кажи ми. Не можам. Добро, друго, за на камера кажи. Голем да растеш. Толку? А друго не, ај оф камера? Не може оф камера, ќе ти кажам. Ама ќе го цензурирам, ај. Ама не. Знаеш дека цензурирам, ај. Не, не може. Те молам. Не, нема. Те молам. Нема. Те молам. Нема. Го се скараме се? Ајде ќе го. Ќе ти кажам утре. Братче, дај ти што ќе ми посакаш за роденден? Сакам да успееш во се што си наумил и многу повеќе од тоа да си жив и здрав и Да. Тета, ти? Што? Да ти е прав. Што кажа? Што кажа? Што? Ти да ти е прав. Браво. Тета, ти што кажа? А, да си фатиш некоја многу убава девојка. Значи не го ставај ова. Ова го морам. А, да бидеш многу среќен, да си фатиш некоја многу убава женска. И зашто лошо ми посакуваш? Да ми посакаш нешто за влог. Среќен роденден, да си жив и здрав. Толку? Се најдобро, многу успех у кариерата и браво. И браво. Значи, знам дека ти е роденден, брат. Добро. Би посакал да имаш поише сабскрајбери, ама многу тешко. Како поише, многу тешко. Многу тешко, брат, катастрофа си. А, дистрек, следно видео е дистрек на Јане. Не, да си жив и здрав, брат. Се, ако не мои сабскрајбери, бар да си жив и здрав, брат. Реално, еден фамилија мора да е жив и здрав. А, Дијана си. Од кога се поздравуваме ние вака? Па далеку се дојде да те повлечам. Полека со братучетка ми. А па полека, гледаш колку далеку. Колку Среќен роденден, се гледаме утре. Е, дај го одјавиме видеото. Следна година славиме во некоја вила. Не бе, следна година у септември мене ми е, чекај. А ти одма на неако сакаш да ме поебеш мене? Не, бе, ајде. Не, ако ти славиме, ја ќе те поебам, ќе славам уште појако. Постар си, имам почит спрема постарите, ќе чекам. Мене ми е у ноември, ја и двајцата ќе поебам. Абе, чекај, ја да ви кажам нешто. Вие колку и да згазите, знаеш дека на крај морам да се искурчам највише. Знам. Реално. Така да, екипа, фала што го гледавте и ова видео, а ние се гледаме во следното видео. Оставете лајк, заследете го Поповиќ. Важи кој не го следи. Кој не ме следи, бе, не ме заследувајте. Чекај малце, еве, не, знаеш како? Не ме, еј, еј, не ме отследувајте, кажи. Да, не ме отследувајте. Не го отследувајте овој овдека вака Поповиќ, заследете ми мене вака овдека у средина и Маки Смока. А, Смолс бе, заборав. Не, не, првото, првото. А ние се гледаме во следното видео. Идеме.